Маркови кули, Прилеп. Го гледам вака одозгора како се мачи по стрмните падини на Марковите кули и толку сум горд на Дритон што реши пеш да го изоди истиот оној пат кој го изодел најпознатиот собирач на македонски народни приказни, Марко Цепенков. Оној кој многу одамна ја откри и препиша приказната за Силјан Штркот. Но тоа не бев јас, истиот овој Силјан кој лета на Дритон. Тоа бил некој си мој прадедо Силјан, кој живеел во оваа земја пред илјадници години. И ете го, сега токму пред Дритон. Илјадници години си седи, си квачи над градот Прилеп. Каменот Штрк мудрец, Силјан сениор. Овој камен Штрк е едно од најмистериозните природни чуда во нашата мала земја.